Како дополнителна мерка која ја воведовме неодамна, исто така е воведувањето на лимитите. Значи, имаме три типа на лимити: дневни, месечни лимити, кои се воведени на платежната сметка на граѓаните, така да наша препорака е граѓаните, согласно нивните шеми на пазарења во однос на платежните трансакции, редовно да си ги менуваат тие лимити. Тие лимити им се ставени на располагање од страна на банките и преку мобилната или електронската банкарство можат на дневна база да си ги менуваат зависно од потребите. Оваа контрола ја направивме баш со цел, доколку криминалецот пристапи до сметката на граѓанинот, да не може во една трансакција да ги одлее сите средства на граѓаните, односно да ги заштитиме во една насока средствата на клиентите. Дополнително, значи, се предлага да се следат банкарските сметки, односно дали преку СМС добиени нотификации од страна на банката или повремено, значи, најавување на електронското и мобилното банкарство со цел преглед на трансакциите, односно платежните трансакции кои се направени од страна на или во име на корисникот. Така да, свесност и следење на сметката, тоа се наши препораки од Народна банка, поготово во овој период на предновогодишни, значи, каде што едноставно пик имаме во делот на платежните трансакции, тоа се нашите најдобри препораки до граѓаните.